Драги гледачи, повод за денешниот разговор тука во просториите на Здружението Преродба од Прилеп е најновата 14-та книга по ред од писателката Марија Ѓорѓиовска, која што е и членка на ова здружение од Прилеп. Пред се честитки за новата книга, која што се вика Од се по нешто. Да, Од се по нешто. Оваа книга ми е 14-та по ред и сакав некако да ми биди малце поразлична од другите. Имав текстови во различни форми, ама на крајот сакав една хумореска, ја имав напишано многу одамна, која дојде до израз од кога му ја кажав на моите членки. И така таа за Прочка две-три години наназад доби и парична награда и дипломи и се, и сега решивме малце вака и за мојата промоција да биди, да не биди монотона, само да се чита, сакав малце публиката малце да се расположи. Јас сум родена во тоа мало, Матоечко сакоче, и сакав да ми остане за спомен, за секогаш, за да се навраќам за моето детство. Јас таму сум живеела, ама и навистина дојде до израз. Ова што ќе имаме сега после овој разговор можност да погледнеме се вика Вдовиците од Мртоечко сокаче. Мртоечко сокаче. Тоа се жени веќе што не постојат одамна жени, ама беа сите, нашето сокаче беше така непроодно, само сокаче. И фактички беше како двор на сите комшивките. И тука сите се збираја, тука кафе пиеја и тука приказки редеја и смешки, и шали, и се беше. Е, сега тоа ми остана мене во сеќавање и сакав некако да го овековечам. Станува збор за вистински личности кои што постоеле? Вистински случки? Вистински случки, нормално си е тоа, секаде постојат тие, само не се изразито за тие. Ама дека беа жените така многу мили, многу фини, многу, и сакав некако да ги, имињата се истите. Ама овие што се случуваа, случките не се. Не гледаат и гледачи и надвор од Прилеп, нема прилепчанин кој што не знае зошто се вика Мртовечко сокаче. Да. За тие што се надвор од градот, зошто се вика Мртовечко сокаче? Мртовечко сокаче, оти улицата беше проодна за на гробишта што ги носеа починатите. И затоа Од црквата до гробиштата. Затоа се викаше Мртовечко сокаче. Пред да биде овој театарски перформанс, ајде да го наречеме, дали ќе ги представите ликовите и што ќе се случува во него, да ги запознаеме гледачите? Е, па сега малце уводот ќе го прочитам, за да се види зошто се работи. Жените од Мртовечко сокаче, речиси сите беа вдовици. Мажите им умреа кој од болест, кој од старост, кој во несреќа, а еден пак од туѓа жена. Вдовиците од Мртовечко сокаче беа многу вредни. Паца најубаво месеше пити и зелници. Милка правеше благо, прсти да излижеш. Верка плетеше од гети до џакети. И се како со рака нефатено. А кај Донка со лупа да бараш, прашинка не ке најдиш. Секое утро се собираа на кафе, а на Прочка оваа година кафето го правеше Паца. Жениве уште ги нема. Кога станав, спремав се, кај се шо ги нема. Еве сме, моли Паце. Ајде, добар ден, добро утро. Добро утро. Убава таја, моли Паце, моли. Уба таја. Ајде, и денеска да си го поминеме денот убав. Ајде, добре ми дојдовте. Мори, ова Милка уште ја нема? Ем та Милка кога не каснела. Не, не, мори, Ки знае кај е заглавена. Ака тропатска. Еве сум, мори, жени, еве сум. Тросе, забајвче декшавате ви ќе Ајде, ајде. Ама излака, ај, за многу години да ни се, да ни е, да сме здрави, живи. Да сме здрави, живи. Седнете, повелете, седнете, седнете. Да седиме? Јас еве спремав шо можев, колку шо можев. Еве сварив кафе, првин да се напијаме кафе. За душа, мори, нека му се најди на сите што се починатите. Бог да ги прости. Бог да ги прости. Е, така, ајде, повели. веќе. Таков е, Диле. Ај, за мојот ќе пијам, за мојот ни пијам, ни ми треба. Како така, немој, немој, немој. Ако гледа од некаде, ќе ти се налути. Ајде, ќе ти притурам да има повеќе. Ајде така. Повелете сега, напијајте се кафе, да се напијаме кафе, па и зелник месев, станав сабајле рано, рано наспана. Море се засукав. И да месам зелник, реков, жениве ќе ми дојда. Онај мој, он многу сакаше зелник да јади. И да. Ама беше многу стипца. Стипца. Кне, кне, да, беше. Ете така. И, ама јас ќе му однесам на гроб да види сега каков зелник направив. Убав. Неко тој ми триаше сол на глата, меси на ефтина струја. Сучи на ефтина струја, мие на ефтина струја, печи на ефтина струја. Абре, жени, се печи зелник во 12 сато нојче, абре, или не печен, или прего изгорен ќе ги изваја. Тој пусти не печен, сите талак фативме. Павле мој, стипца беше и стипца умре. И цел живот зелник салам не касна. Ама сега ќе му однесам на гроб да види каков зелник сум направила. Гледај, мек, мек, душа, душа. Да касни да види каков зелник сега знам да правам. Месен на скапа струја, сучен на скапа струја, мијан, печен на скапа струја. Море коски да му не скапа, ајде да не види. Цел живот в џеп рака немаше клаено пара да извај, жени. Абе змија да имаше во џеба, абе стипца умре. Стипца беше, стипца умре. Душа ми изваде. Е, сега нека... Затоа те гледам си се рајатиса. Се рајатиса. И најновата роба, и најнов кефтан. Пред него кај можеш рака, не, бре, не. Ќе ти зееше, мори. Абе, кармир не можев да знам. Знаеш, црни. Како? Ами како? Така. Жени! А Верка, што чека? Еве, вака да ви кажам јас. Павле мој, Петре мој многу сакаше да плета. И еве си плетам. Ајде, остај го плетало до сега, денеска е празник, немој. Бог да го прости. Во тенџерето свекрва ми што ми го даде. Катарки испукав. Ама тој си беше многу мерак на катарки и многу беше. Само два заба имаше и на нив си рупаше како прасенце царевка. Ама, па ќе испукам и на гробишта ќе му однесам. Да му однесиш. Да му однесиш, Ќе му однесам и на гробишта. Господа го прости, душичка. Ако може за валијата, нека рупни и таму. Нека рупни, нека рупни. Така, ај за душа вака. За Ајде, ај, убаво ти се погодиле. Да ви за душа нека му јаде. Жени, трајте, месете. Јас скренав раце. Повеќе ни месам, ни прам. Зона олено мое. Нека му носи она караконџолкана шо киснеше цели ноќи кај незе. Леле. Нека пукни, нека тресни, нека јади таму како шо тресна, како шо пукна. Јас повеќе ништо не правам. Јас сега да ви кажам, ќе си го чекам Миланче мој. Кој, мори, Милан? Кој? Кој тој? Мо што се правите дека не знаете? Ми Милан од пензионерско, но. Да, од пензионерско, но. Ова и букетов што мислите за 8 март што ми го даде, да не од гробишта да не мислите. Така мислевме, така мислевме. Не, не, глупости, што. Од вас што неслушни човек. Мори, Милке, мори, златна. Да ти кажам нешто. Значи, тресниш ти нека зелена пак. Шо? Ако и на Милан твој му шета вилиците ко твоите, мори нојче, кој ќе се бацувате, ќе се помешате, може не можете да си најдете. Леле, мори, жено, мори, кај правиме ние такви работи? Мори, што правите, ами? Ништо, мори. И да правиме, жено, сега си имаме лепилце, си ги лепиме, не ни шета. А, не шета. Него си шета, не по паркојне. Наваму, натаму, муабети си правиме, да не заборавиме да зборуваме, жено. Нич, мори, нич, ту не се погалувате, малце. Жено, понекогаш мене ко ќе ме фати притисното и така зашантрувам, и тој кобајаги за да ме придржи и за да ме потфрди. Абе, абе. Ме фаќа нервојте, ај му попуштам. Ај, така, ај, му попуштам, ајде. Жени, ајде, доста. Ај, бе, дома се. Прочка е, со домајчинлук. Кафето го испивме, зелникот го изедовме, пуканките ги изрубавме, сега да ги свариме јајцата, треба да амкаме, треба и конецот да го запалиме. Леле, Донке, со та пална мивка, отколку те знам, само пар пуф, да се немало прашинче. И од работа тофитлерите не си стасала да ги извадиш. Веќе ме пукна и ме тресна. Она со чорапење, ова со месење. Мори, знаете, мор, знаете кај е живото. Мор си шетаме со пензионерите, мор излезете од дома, мор. Е, жени, право да ви кажам. А, што ќе кажеш сега? Па нешто. Кога умре Рампо мој, Бог да го прости, тој веќе, ама. Значи, вие не знаете каков погреб му сум направила. Ај. Мира, мира, кој да? Ковчегот, да го видите, светеше. Од банатски, банатски. Ковчегот светеше, какви чаршави, бели, пеглани, мерак беа. Снег, снег. Па да го видиш со најновиот костум, па на чевлите, па да се погледаш. А мор што си го дотерала, че ти го земи некој таму кој ќе појди. А, не, што си го дотерала толку? Да ви кажам, многу сум навредена од Ленка. Која Ленка, мори? Комшитката твоја. Ај, кога дојде на погреб со свеќа, ми го подкрева пердето, дали било чисто, Леле. Подкрева секаде да види дали има прашина. Па кај тебе прашина ќе најде? А кај мене прашина дали има, кажете бе, жени? Ау, никак. Господи. Таква е, се запулува, та знам. Се запулува, е, знам. Не ми ја кажува, таква е. Леле. Ама изгледа не ти е гајле, жена. Како да не, за не многу ќе се сеќа. Ајде, за пензија. Сега да ви кажам, арно велеш, Доне. Да си одиме, ајде, да си одиме. Оти кај да е сега Милан ќе тропни и да си крам то црвилце да не ме начека вака. Мари, Милке, сега Милан кој ќе дојде. Јајце ќе свариш, ќе направиш за амкање. Ќе направам. Покажи му вака да ќе го лапни јајцето. Ќе го лапни, жено, ќе го лапни. Ако треба, вели, ќе го лапни. Ако го лапни, добар е. Земај го, не му седува. Ако не го лапни, бегај. Не земи ветро, жено, какво земење, само за шетање е тој. И сега кај да не ода некаде. Ќе одиме негде, што знам, по манастирјево, негде. Мори, Милке, дај мори, дај мори тој таму малце главен рече дека бил директор. Да идиме и директор, ние. Дај да ватиме и ние малце врска. Епа, жени, стално ви велам, ама од овие работи не можете вие. Ами ние тоа го правиме, оти нема што да правиме. Еве, ќе ве носам. Ајде да прошетаме. Другиот пат. Ама ако речите не, тогаш ќе имаме расправија. Не. Ти, Доно, уште еднаш со фиклери да не сум те видела. Тро фризура, намести се. Добро, за шетање ќе излеземе кога ќе излеземе. Ти веќе уште ќе Павлета ќе го жалиш веќе. Ајде, ајде, жени, готово, доволно е, ајде сега. Ајде за душа да касниме, жено. Ајде сега, од зелников мора да касните, чекајте. Ја не правам секако, туку ај од вашиве. Ајде, ајде. Знаеш како сум дотерана, ти реков да бидам спремна. Ајде, немаме повеќе време, ајде. Касните за душа. Пријатно. Ајде за душа, нека му се најде. Пријатно. Ајде, да не се задавите поле. Пријатно, па се пријатно. Па да ми дојдите. Сакаш.